Ogromno blagodaran te vas za pokamate na ova konferencija koja što je naslovena hashtag slobodni izbor. Jaz ke davam nekoj kusi za beleški na početak od vivitova videka, ki bi vam kratka. I zadovoljstvo mi je da vas toram ova. Najprve mi se dopadja atmosferata, поканувањето на лидерите и представниците на владеачките партии и на главните опозицијски партии кои што жестуваат во ки учествуваат во престојните парламентарни избори заедно со граѓанските организации. Се во ова ветува плодна дискусија. За помалку од 3 недели државата ќе се соочи со предвремени парламентарни избори. Пред 2 години, пред 2 дена, партиите кои што ќе учествуваат во престојните парламентарни избори подпишува договор за почитување на правилата на слободни и демократски избори. Сите многу различни работи се вклучени во еден ваков документ. Ова е добра вест. Меѓутоа, јас сум сигурна дека за неколку секунди ќе дискутирате на оваа тема, истакнувајќи најпрво дека ваквите упатства и инструкции се многу важни и второ, дека не треба да бидат пишани само на хартија. Справедувањето е важно и дефинитивно проверката на нивното справедување во реалноста треба да биде дополнета. Времето за изборна кампања е кусо, но многу важно. Ваква проверка може би нема да може да биде спроведена во овој кус временски период, меѓутоа е многу важно да биде сторено за државата да се врати на вистинскиот пат. Дозволете ми да се вратам на почетокот. Во поглед на самите учесници во изборите и граѓанското општество, секогаш се потребни две страни за размена, за дебата, за дискусија, за дискурс меѓу различните слоеви на општеството, како ферментирачка карактеристика на доброто општество. Токму затоа би сакала да ви посакам одлична дискусија и би сакала да истакнам нешто во врска со изјавата од 18 ноември. Од 18 ноември минатиот петок од моите колеги и јас би сакала да ви прочитам дел кој што може би ќе ви биде од интерес вам. Ви благодарам на сите.